Од 18 до 20 мај, Битола ќе биде домакин на првото издание на Jazz Factory фестивалот. Главната програма ќе се одвива на терасата пред офицерскиот дом, а ов програмата и работилниците ќе се одвиваат во кафе-бар Камарите, кафе-бар Порта Jazz, мезе-бар Јагода и винарија Чифлик. Фестивалот ќе се одржи во организација на Jazz музичарот и шефот на катедрата на Jazz студии на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, Сашо Поповски и Центарот за културна деконтаминација од Битола. Задоволство ми е да го најавам гостувањето на реномираниот джез музичар кој доаѓа од Барселона, Душан Јефтович, кој ќе го отвори фестивалот, а кој ќе настапи со неговото трио во кое членуваат реномираниот Васил Хаджиманов, како и тапанарот од Израел, кој живее во Лондон, Асаф Сиркис. Неговиот последен албум No Answer е на трето место за најслушан джез албум на светските листи, истакна Поповски. Јефтович за своите изведби вели дека секако амалгам на импровизиран пристап поврзан со джезот, заедно со сензибилитетот на големиот Джими Хендрикс, со навестување на српскиот етнички фолклор, каде создава еклектична мешавина која вреди да се чуе. Душан е решен да ја донесе својата музика во светот, како порака на креативен дух и добра волја. Неговото брилјантно музицирање ќе биде гласник кој луѓето ќе го прифатат со ентузијазам, со отворени уши и срдечни срца. Идеите на Хаджиманов за мешање на балканските традиционални народни ритми и мелодии со западните, современи музички стилови, джез, фанк, светска музика, во својата музика е потполно автентичен и нов пристап кон фузија и джез музика. Токму тие идеи го инспирираа да го формираат овој бенд уште во 1995-тата, кога ги направија своите први снимки. Во последните 15 години Васил и неговите музичари континуирано ги свираа своите композиции на концерти и музички фестивали на джез, рок и светска музика низ целиот свет со голем успех. Првата вечер и останатите денови програмата е музички богата со истакнати джез имиња, меѓу кои Сашо Поповски трио и Фирс, како и легендата Тони Китановски за затворањето на фестивалот. Фестивалот ќе се одвива со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија, Општина Битола, а Тера Телевизија е медиумски покровител.